Добар ден, драги ученици. Продолжуваме со онлајн наставата во нашата е-училница. Веќе се знаеме, јас сум наставникот Горан Цветковски по физичко и здравствено образование. Денеска за вас имаме нова игра, играта Плочка или дама. Нашиот час знаете дека секогаш го започнуваме со вежби за загревање на нашето тело. И секоја вежба ја повторуваме од 8 до 10 со одбројување. Како знаете, вежбавме минатите часови, како ги изведувавме вежбите, починаме со вежби со главата. Главата напред, назад, на страна, лево, десно, кружни движења на едната страна, потоа на другата страна, раменскиот појас, нагоре, надоле, кружно наназад, кружно напред, дланчите исто, загревање, нагоре, надоле, кружни движења напред, кружни движења назад, потоа рацете ги скружуваме и правиме кругови. Починаме со мали, мали, поголеми, поголеми, најголеми, со подигање на прсти. Истата вежба изведуваме и наназад. Исто, мали кругови, мали, поголеми и се подигаме на прсти со двете раце заедно. Потоа вежби со пливање напред, пливање назад, изведување на ножички напред со рацете, ножички позади грб и малку подинамични вежби, заедно со подскокнување со рацете и нозете. И потоа идеме со карличен абдоминален и вежби за нозете за загревање. Исто ги повторуваме од 8 до 10 со одбројување. Рацете на половина и правиме кружни движења. На едната страна, потоа на другата страна. Па потоа притискање во лево, притискање во десно страната рака. Потоа ги составаме двете нозе во став мирен, рацете ги скружиме над главата и се обидуваме да го чепнеме нашите прсти или подот, без да ги стискаме нашите колена. Потоа со раширен став, наизменично со една рака, десна рака, лева нога, лева рака, десна нога, со задржување на едната нога, задржување во средина имаме, па на другата нога и починаме со вежби за нозе, клекни, стани. Потоа колена. Фаќаме со двете раце и правиме кружни движења. Во десно, потоа во лево, потоа раширен став, внатрешни кругови со колената правиме, потоа надворешни и вежби за стапалото. И подпираме прстите на подот и правиме кружни движења со едното стапало, потоа наизменично другото стапало, прсти, пета и мало трчање во место со мал интензитет. Тука имате примери со слики, со загревање главата, вратот, кои мускули учествуваат, нагоре, надоле. Тука имаме со исчекор напред, клекни, стани, со рацете, кружни, горе истегнуваме. И главниот дел од часот, играта Плочка или дама. Се црта шаблон со креда или цигла, нешто, во кој броевите од 1 до 8 или до 10, према ваша желба, се распоредени во квадратчиња по ред. Некои од нив се во колона по едно, а други по две. Првиот играч во определено растојание мора да ја фрли плочката прво во квадратчето означено со број 1, за да започне. Доколку го погоди, започнува со скокање во полиња. Каде што има едно квадратче, скокаме со една нога, а каде што има две квадратчиња, скокаме со двете нозе истовремено. Кога ќе се врати, мора да ја подигне плочката од полето, потоа продолжува така што ќе проба да го погоди второто поле, па третото, се додека не ги промаши полето или не е згази на линија. Во тој случај друг играч доаѓа на ред. Победник е оној кој прв ќе ги помине сите квадратчиња или сите бројки и ќе се врати безбедно. Тука имате слика како изгледа играта, нацртана со креда. Тука имаме обележено 1, 2 со една нога, 3, па после заедно со двете нозе. Останете дома, следете не на веб страницата на е-училницата на Едуино за прво одделение.